ќе зборуваме во продолжение малку за здравието. Имам чест и задоволство да разговарам и вас да ве запознам со доктор Дејан Огнинович, кој што ќе ни каже нешто повеќе за менопауза. Токму нова тема ќе говориме, затоа слушате внимателно. Докторе, добро утро, пред се за вас. И најпрво сакам да ни кажете, да ми кажете и мене, но да им кажете и на гледачите, што е всушност менопауза? Менопауза по дефиниција значи престанок на менструалното крварење во 12 последователни месеци. Тоа значи дека кога жената ќе нема последната менструација која ќе ја заврши, и ако во тек на 12 месеци нема повторно крварење, а да не е причината од патолошка причина, тогаш значи за таа жена кажуваме дека е во третото живеачко период. Кој што тоа е во нормален развој во биолошкото старење на секоја жена. За периодот на менопауза следи период на перименопауза, каде женското тело се припрема за менопауза, и во тој период на перименопауза настанува прв симптом кој што го наговестува почетокот на менопаузата е скратување на време траењето на менструалното крварење. Тоа значи дека ако жената крварела 5 дена во тек на менструација, сега ќе се скрати 3, па месец дена ќе биде пак 3, па третиот месец може да биде 2 и се додека не престанат менструалните месечни крварења. Од тој момент 12 месеци кога ќе поминат, после тоа е период на менопауза. Менопаузата трае од 7 до 14 години, на кој период следи така наречена поменопауза. Врвот на појавување на менопаузата во општата светска популација меѓу 45-та до 55-та година со врв на појавување во 51-та година. Ние се среќаваме во амбулантата и со жени кои што имаат така наречена прерана менопауза, која што настанува под 40-годишна возраст, и тоа настанува заради автоимуни причини, заради хромозомски аномали или други неоткриени причини. А како резултат на менопаузата, жената која што е веќе во менопауза, таа не може повеќе да забремени, не може да роди, исклучиво само во примери кога се работи за донирани овоцити или за смрзнати ембриони, кај кои што подоцна би можеле да се по претходна припрема на таа жена, на таква жена, да се дадат, и таква жена може да забремени и во време на менопауза. Симптомите менопаузата настанува заради падот на оваријалната фоликуларна функција, која што доведува до непроизводство на овоцити на јајни клетки и автоматски паѓа нивото на естроген хормонот во циркулирачката крв на жената. Така, дали може да се забележи кога доаѓа почетокот на менопауза, односно дали може самата жена да почувствува некои промени кај себе, дали веднаш треба да се обрати кај гинеколог? Жената, прв симптом што може да биде кај жената да забележи е тоа што, например, одеднаш ќе настанат топли бранови во лицето, во вратот и во градите, или ќе почне срцето да ја чука забрзано. Втор симптом кој што може да, и тоа настанува во 80% од жените. Втор симптом кој што може да настане во тој период е ноќните потења, кои што многу се тврдокорни и на жените им причинуваат проблеми. Третиот симптом настанува заради патот на естрогените, настанува сувост на вагината, и како последователно може да настане тие такви жени да имаат и болки при сексуалните односи. Тие се најчестите симптоми. Заради падот на естрогенот може да се олабават мускулите на карличното дно, и кај одредени жени може да настане и пролапс на органите кои што се содржани во малата карлица, или да настане уринска инконтиненца. Значи да жените почнат да се подмочуваат. Тоа е секако резултат на падот на естрогените. И на крај може таквите жени да се анксиозни или депресивни. Веднаш предпоставувам дека треба да дојдат кај вас, односно да заминат кај гинеколог, да прашаат што треба да направат и кои се оние совети кои што вие ги нудите. Што може да се направи во таков момент всушност? Во жените со симптомите на менопауза се справуваат на различни начини.
и повеќето што доаѓа тука кај нас се на препарати кои што не содржат хормони, кои што од една страна е добро, заради тоа што знаеме дека ние ако дадеме ако додадеме естроген на жена, тоа можеме да го дадеме во време на перименопауза и само за кратка временска рамка, заради тоа што ако ги даваме хормоните подолго, ризикуваме настанок на кардиоваскуларни болести кај жената и ризикуваме настанок на рак на дојката, кој што не го сакаме, кој што знаете и сами дека е во голем подем и ние не треба додатно да ги обременуваме жените заради тоа. Ние им даваме совети за хигиенско-диететски режим и кој што треба да ги почитуваат и треба да можеме да им помогнеме на жените да речеме за сувост на вагината со хормонски естрогенски локални креми кои што делуваат само на вагината, кои што ќе ја навлажнат и кои што ќе и помогнат на жената да ужива во сексуалните односи. И ако има таква жена, да речеме, симптоми на депресија, можеме да дадеме нискодозни антидепресивни лекови. Така. Сега, кажете ми, дали може би се намалува границата старосна во однос на предходните години? На што се должи тоа? Дали има врски начинот на живење или пак нема никаква промена во тоа? Ова појавувањето, врводно појавување, што ви го реков на 51 години, дека меѓу 45 и 55 години настанок, може да се намали границата за појавување на менопауза. Тоа е од начинот на живот, пред се од стресот, од неправилна исхрана, од консумирање на алкохол, премногу пиење на кафе, газирани сокови и така натака. Значи, на крајот на Кристота пак ќе кажеме дека мора да се обидуваме што е можно поздраво да живееме, да внесуваме здрава храна, бидејќи ако не ова, може би имаме некаков друг здравствен проблем. Верувам дека вие сте се соочиле со секакви приказни тука, но да се надеваме дека повеќето од нив се позитивни на крај. Така е. Сите жени овдека во оваа амбуланта се позитивни. Сакам да кажам дека жените кои што имаат проблеми во менопаузата со овие симптоми што претходно ги набројав, дека почнуваат да се занимаваат со физички активности и йога. Морам да кажам дека йогата е во подем и дека повеќето жени практикуваат одење на йога. Така. Докторе, она што можам да го кажам, значи тоа е период кај жената секако ќе дојде, нели? Важно е се што ни доаѓа да го примиме позитивно и со помалку стрес, со помалку тегоби, а со она што го кажавте, мислам дека ни објаснивте како да го постигнеме сето тоа. Така е. И многу е битно таква жена да биде сфатена од нејзината фамилија близка, посебно од мажот и од децата, и да ја помогнат во сето тоа, без многу да ја зафркаваат или такви жени може да се и малце заборавени, меѓутоа треба само поддршка. Така. Да ви кажам, и не ми треба посебна одјава на сето ова, многу баво си кажавте дека ние меѓу себе треба да си имаме разбирање, на секој се може да му се случи, така што ви благодарам многу. Ако некој има ваква мака, ќе кажам, ќе дојде кај вас и верувам дека ќе го решите. Одлично, ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас.